Почитувани пријатели, продолжуваме со акцијата „Ова е Македонија, Македонија за сите луѓе“. Денеска бевме во посета на населено место Теранци, Уларци, сега сме овде во Чифлик. Во општина Облешево Чешиново 14 населени места, само едно населено место има водовод и канализација. Останатите населени места или немаат водовод или имаат проблеми со канализацијата, катастрофална инфраструктура, а власта на СДСМ и ДУИ воопшто не се грижи за тоа. 5 милијарди државен буџет или парите потрошени во изминатите 6 години не најдоа за сходно да пристигнат овде. Токму за ова населено место веќе 2 години по ред предлагаме амандмани за да се направи канализационата мрежа, меѓутоа безмилосно беа одбивани од власта на СДСМ и ДУИ, кој што парите ги троши само за лично богатење. Она што е дополнително денеска катастрофално и треба да се истакне, дека доцни сеидбата на ориз поради неисчистени водни канали, поради разни проблеми на водостопанство. Иако им ветија вода дека ќе добијат во нивите на 8 мај, и денеска тие немаат вода. Ако ја земеме во предвид периодот на вегетација на оризот, ќе видиме дека сеидбата на ориз сериозно касни. Иако цел свет зборува за прехранбена криза, власта на СДСМ и ДУИ воопшто не се грижи за производството на храна. Меѓутоа, луѓето од овде порачуваат една работа: за 10 до 11 месеци од сега на изборите ќе и кажат збогум на оваа ненародна влада и конечно да почнеме да се зафатиме со решавање на најгорливите проблеми, а тоа е инфраструктура, канализација и достоинствен живот за земјоделците. Голем поздрав од овде.